Добрите манири и културното однесување се важни без разлика каде се наоѓате – дома, на улица, во ресторан или на гости. Доброто однесување и воспитување никогаш не излегуваат од мода. Секој може да ги следи едноставните правила на доброто однесување само доколку малку се потруди. Агнеса, која неодамна пред нашата камера не откри се за што долго молчеше, пред изнесен период на Instagram Story постави пост како девојките треба да се однесуваат во ресторан и ги замоли некои работи да не ги прават. Одлична причина за да ја поканиме на вечера и пред обективот на нашата камера да ни раскаже што е она која што ја боде очи. Но да започнеме со ред. Агнеса, пред се ти благодарам што прифати мојата покана да бидаме на вечера, јас ете, или да излеземе на вечера. Прифаќаш ли понуди од машки, ако се слободно сега, дали и на кој начин може маш да те натера да отидеш на вечера со него? Сега баш ти ќе во овој момент, па можам само со другар. Јавно, значи, збориме заедно да искочам на вечера, да. А со друга особа сега кој не, тоа би било негде надвор од Скопје. Во смисла на тоа, колку бонтонот кај особата со која што се не битно дали е партнер, другар, ти е битно и пресудно за да се дружиш, може би, со него? Кај скутам од полночи, вистина многу ми е битно моментот, значи, на маса, како се иди, како се понаша со мене, бидејќи јас стварно си имам барање очекувања, така сум воспитана од домашните. Едноставно, со маш седам по втор пат, кога ќе знам, само што ќе го погледнам, дека ми ја празна чашата, да ми ја наполни. Колку бонтонот е дел од она воспитување кое што им го даваш на децава? На што ги учиш кога е бонтонот во прашање? Значи, кај нас е забрането вулгарни зборови, цовки во ниједен момент. Дури, вистина, може кај сака, ке каже дека лажам, ама едноставно кај нас тоа е забраната тема. Значи, во ниједен случај не се споменува. Значи, сепак се трудам моите родители што ме имат воспитано, да го пренесам и на моите веќерки и мислам дека сум успешна во тоа и умешна. Постои ли некој бонтон правило кое што ти е омилено и кое што го практикуваш еве конкретно кога си на вечера? Кога сум на вечера, да. Пред некој ден мислам дека ставив и статус на Facebook и на Instagram за тоа. Сакам, значи, еве повторно ќе кажам на девојките да им пренесам, посебно на младите, го гледам сакат да станат дами. Таштната, значи никогаш не се остава на маса, сепак значи таштната нели ја ставаме било каде. И сега на ваква убава храна ти да ставиш чанта на маса, значи не е во ред. Не е убава. Се става значи на посебен стол, како што е мојата во моментот. А ако нема стол, да знаете дека се става на земја. Така да не е оноа правило старите што го велат нели дека ќе немаш пари ако таштната ставиш на земја, така да не кралица Елизабета ја става на земја таштната. Кога се джентлмените во прашање, какво ти искуството? Во Скопје има, треба да се најдат, мислам дека, се кријат, ама мислам дека и самата жена треба да го потигне спротивниот пол за да биде он джентлмен. Кој манири може еден маш да те освои? Тикувам маш да ми отвори вратот кола, значи тоа би сте не го сакам. Второ, врата која ќе ми отвори, кој ми дозволи прва да влезам во ресторан, дека е сега сме на вечера, и да ми отстапи место и да ми каже дури он каде јас ќе седам и да ми веам што се случи. Користење на мобилен телефон за време на наручек, вечера? Искрено користам, да, ама не е убаво. Користам кога сум со другарките. Значи, кога сум веќе официално скочени со некој пријател или другар, не. Значи, сепак, е непочитување тоа, мислам. Има ли работа кои што те сметаат кај девојкева, а се поврзани со бонтон? Може би за некоја нарачка, што не ти е својствено за девојка? И како гледаш на девојка кои што е, например, се во алкохолизирана состојба и кои што се неконтролирани? Прво сакам да кажам дека исто моје мислење, веќе кога ваква вечера, сум приметила многу девојки дотерани, значи, во средина, рачуваат пиво. Не би тој момент не го сакам, значи сепак може да се порача вино или некој добар коктел за да ужива во таа вечера, пивото може да го остави дома, не ми е дамски достав.
Некои девојкива, еве машки, веќе ќе ги земеме, знаат да не погодат пригодата кога е изгледат во прашања. Некако во Скопје стана тренд во тренерки да се излегува. Ти смета тоа? Да, ми смета, значи се знае тренерки каде се носат, парк, водно, на патување кога идеш да се чувствуваш комотно. Еве да речеме ќе го спомнам последниот инвент што бев поканата на Винодонија. Значи јас бев облечена во фустан, елегантен, нормален, и кога влегов едноставно девојките стварно бе шокирани како јас му се облекла. Едноставно треба да знаат да такви инвенти како треба да делуваат, значи на дама, нели, а не да се во обична патулон и кошола. Благодарам за одвоеното време, знаеш дека бекстејч е тука за се она кој што сакаш да го споделиш со луѓево кој што е, а притоа да е искрено и вистинито што е најбитно. Јас сум секогаш искрена, мислам дека се осека да се гледа. И благодарам на поканата, на бекстејч, на Телма, на тебе. Па се гледаме во некоја наредна прилика.